Во пресрет на престојната пролетна сеидба помеѓу земјоделците во Оризари владее поделеност околу планот за сеидба на култури во одредени полиња. На една страна, сѐ поголема група земјоделци кои мотивираат од поволната хидролошка состојба и акумулираните количини вода, бараат своите површини да ги посеат со ориз, а други се залагаат за почитување на сеидбениот плодоред, кој е воведен заради поквалитетно земјоделско производство. Ние сме пред неколку години донеселе одлука на две години се мења полињата наши, викаме мало поле и големо поле. А лани ориз беше. Левата страна од стариот пат за Прибачево, што иде лево. Сега на ред треба да се крско. А е многу свет посеја од есента, докажано, тие мали состаноци таму, се донесе одлука да се крско и се многу лоши посејали житија. А друга група од колку, 30, 40 луѓе бараат пак ориз да биде? Тие беа 18 души, јас бех присутен таму на тај состанок. 18 души беа и они се сакат да се сее ориз, цело поле таму, пошто со браната има доста вода. Земјоделците кои се залагаат за сеидба на ориз велат дека нелогично е оваа култура да се сее во ниви кои се големи потрошувачи на вода, а да не се сее на најквалитетните површини во Оризарско, кои главно се наводнуваат од Оризарска река. Површини затоа што им фалат број на вработени, фалат водари и безброј други прашања што не ги решаваат со институциите во Скопје, го пренесуваат самиот проблем на оризопроизводителите. Значи, наидуваме на површини засеени со ориз, што сега оваа година, бидејќи нема доволно водари, ќе ги оставаат за крски култури, а останатите површини уназад две години што ги сеа од плодно земјиште, од ниви прва класа створија бари, шавари и трска, просто необработлива површина. Жално е за гледање, жално е што оризопроизводството го донесо до тој степен да не можеме да ги решаваме старите проблеми, а уште не почнале за новата сезона, наидуваме на сериозни проблеми. Дека поради недоразбирањата и ненавременото планирање на сеидбената структура, штети ќе претрпат поедини земјоделци, зборува фактот дека во спорните полиња веќе вегетираат есенски култури, кои доколку се пренаменат во ориз, ќе мора да се преораат.